Има се да само добар тим. После конгресот дали има добар тим? Да. Има доволно добар тим. Билат има нова боја, ќе биде црвена боја, се враќате на црвената боја. Еде символиката не е за поценување, меѓутоа воопшто не е клучна, не е клучна. Клучни ќе бидат, како што реков, прво програмските определби кои што треба да се дефинираат, кои што треба да бидат современи и да дадат одговор на оние прашања со кои што денес државата се соочува. Клучно ќе биде квалитетот на луѓето кои што ќе бидат во првиот фронт на Социјалдемократскиот сојуз, значи оние кои што ќе ја представуваат таа програма пред јавноста, битно е да бидат луѓе со име, со презиме, со кредибилитет, со доверба, барем почетна доверба од страна на граѓаните во она што тие ќе го презентираат и говорат. Понатаму исто така е битно се само организационо да се стегне, да стане партија која што во која што има функционална хиерархија. Но во обврски си давте, господине Церенковски. Видите јас затоа што како почнавте да наредувате луѓе вакви, луѓе онакви, па не знаме. Не се тоа обврски што јас си ги дадам туку што ситуацијата. Не знам дали кенете пет такви луѓе во Македонија. Посебно не во сада само тоа се обврски што самата ситуација ги наметнува. Значи, ситуацијата во државата, ситуацијата власт опозиција, меѓутоа и состојбите во самата партија. Ова ми е некако кон список на желба и на Никола Гуриевски со 8 милиарди инвестиции до 2010 година. Значи, тука ќе ви трката дали се пореални инвестициите на Никола Гуриевски или новиот тим на СДСМ? Господин Ефтов, ја не се враќам во СДСМ за да пробам. Да си ја пробам стрикет. Ја се враќам во СДСМ за да победам. Да победам заедно со таа политичка партија на следните парламентарни избори. Ќе направам се што е потребно и необходно, а треба многу да се направи, меѓутоа гарантирам, верувам, убеден сум дека во тоа ќе успеам, не сам, туку заедно со сите останати, и дека Социјалдемократскиот сојуз на следните парламентарни избори со својата кадровска, програмска понуда и во секоја споредба со она што денес представува Вомбровска власт, ќе добие довербата на граѓаните. Ќе може да го порази ако идеме на редовни избори, но тоа нема да зависи многу и од него, туку ќе зависи од чекорите на Груевски колку грешки ќе направи во наредниот период. Мислам дека тоа ќе повише ќе зависи од Груевски отколку од него и ќе зависи исто така со каков тим ќе настапи сега Црвенковски по враќањето. Дали Бранко Црвенковски ќе го порази Груевски на следните избори, ќе зависи пред се од тоа колку ќе нарасне опозицијското и критичко мислење во Македонија. Тоа нема да биде задача само на Бранко Црвенковски и нема да зависи само од него. Црвенковски не може да го порази ВМРО. ВМРО може да се порази самата себе. Груевски, значи, во моментов најголем непријател на ВМРО му е самиот он. Во моментов мислам дека политиката што ја води ВМРО ДПМН не е во правец на подобрување на состојбите во Македонија, меѓутоа ако Груевски реши да речеме да прифати компромис со Грција, да се отворат надворешните перспективи на Македонија, може би ќе добие уште една шанса. Меѓутоа, ако продолжи со таква политика, СДСМ би требало да поентира. Ваквата ослабена опозиција е штетна за македонското општество генерално. Засилувањето на евентуалното засилување на опозицијата со ослабениот Црвенковски едноставно е невозможно. Трендовите покажуваат дека политиката на Никола Груевски полека, но сигурно ја губи поддршката. Ваков каков што е сега, е прашање дали може да го порази. Значи не се работи за тоа, сепак политички карактер е во прашање. Црвенковски има капацитет да извојува политичка победа против било кој во Македонија, по моје мислење. Очигледно ќе биде тука прашањето е дали Груевски и натаму ќе продолжи да прави толку негативни потези на политичката сцена за Црвенковски да се врати. Враќањето на Црвенковски по мене е голем дел поради лошото политичко владење на Никола Груевски. Колку да звучи парадоксално, Бранко Црвенковски може да го порази Никола Груевски само на планот на економската политика. Всушност денес ќе имаме судир на човекот кој се доживуваше како гробар на македонската транзиција, со човекот кој се доживуваше како најголем реформатор во македонската економија. Кој ќе победи во таа битка на двата големи мита, ќе покаже времето. Ќе го демантирате ли Лјупчо Георгиевски, тој вели можеби сум јас истрошен политичар, ма не гледам што ново може Бранко Црвенковски да донесе во СДСМ. А знаете, и Лјупчо Георгиевски, а во последно време многу почесто од Лјупчо Георгиевски и Никола Груевски дава јавни препораки и сугести што е тоа што треба СДСМ да направи за да се консолидира.
Дури кога ги слушам, почнувам да размислувам дека горат од желба. Што е можно побрзо СДСМ да ги порази и тие да си заминат од власта. Што е добро за СДСМ, ќе се оценат членовите на СДСМ. Што е добро за државата, ќе се оценат граѓаните на Република Македонија. Значи, нам совети од Лјупче Георгиевски или Никола Груевски како да ја консолидираме партијата, не ни треба, а дека добро ќе ја консолидираме, ќе се уверат набрзо. Господине Церенковски, што ново може да понудите после 18 години на политичката сцена? Па, ново можам да понудам не јас, току заедно со своите нови соработници или старо нови соработници во Социјалдемократскиот сојуз во сите сегменти. Посебно имајќи го предвид состојбите кои што ги имаме. Значи, што е тоа ново? Ново е тоа што имаме нови проблеми на кои што треба да им се изгледа со опресред со нови решенија. Не сте уморен од политика после 18 години. После такви жестоки критики, одредени стресови, не само за вас, за фамилијата и така натаму. Мислам, апсолутно човек после 18 години му се буктисува свемо, доаѓа преку глава. Па дури онаа варијанта за пишување на мамари не беше така лоша. Како за кого? Значи, јас сум во ситуација која имам навистина силна мотивација политички да се ангажирам со поголем елан отколку до сега. Како може да го поразите Груевски? Гледате, Груевски направи еден поприлично успешен модел. Јас би го нарекол джантар збира, безмалку собра све што можеше на политичката сцена, вклучително и вашите довчерашни коалициони партнери. Значи, да се порази Никола Груевски, вероятно може да се порази со една таква политичка збирштина. Јам чувство дека коалициони капацитет на СДСМ и на Бранко Црненковски во моментот е многу послаб колку на Никола Груевски. Значи, прво јас мислам дека и околу начинот на владење на Груевски и постигнување на неговите резултати се создава една фама која што не корелира со реалноста. Значи, апсолутно не се работи за некаква многу сериозна умешност или стратегија во водењето на политиките кои што резултираат со доверба од страна граѓаните и победи на изборите. Туку се работи буквално за дневна политика, популистичка политика, проектирање на работите од денес до утре и тоа само за потребите на внатрешен план, за собствената партија и за себе си лично. И сега, нормално, може да бидам прашен, па сепак тоа му дава резултати, меѓутоа во политиката не се бројат резултатите на краток период. Во политиката на краток период се е можно, па дури е можно и со ваква политика Груевски повторно победи на изборите, како што тоа се случи пред 2-3 недели. Меѓутоа, на долг период може да обстојат само вистинските политики, вистинската работа и вистинските резултати.